Да ми кажеше некој пред една година дека ќе сакаме да одиме на училиште место да седиме пред компјутер, немаше да поверувам. Или дека за да останеме блиски, ќе смислиме нови начини за дружење и за поздравување. Изминатава година не научи како да бидеме повнимателни и што се треба да направиме за да се заштитиме од вирусот. Но, за секој случај, ајде да се потсетиме на некои работи. На влез ни мерат температура и се дезинфицираме. Маски задолжително додека сме на затворено, но и надвор доколку не можеме да одржуваме растојание. Дружба на дистанца. И одржување хигиена внатре и надвор од училиште. А особено на голем одмор. Побезбедно е храната да ја набавуваме пред почетокот на часовите. И, секако, во случај да не ни е добро, треба да кажеме на некој од професорите. Бидејќи освен за нашето здравје, одговорни сме и за здравјето на нашите најблиски. Затоа е потребно да останеме безбедни и да ги следиме препораките. Ги следиме препораките за да бидеме безбедни и на училиште.